Турската партија на правдата и развојот кој има исламски корени неочекувано однесе убедлива победа на вчерашните избори. По пребројувањето на сите гласови, партијата на правдата и развојот освои само нешто помалку од 50 насто, доволно за да го има мнозинството во парламентот со 550 места. Вакиот резултат не го очекува и најголемите оптимисти во оваа партија. Професор Ченгис Актар експерт за односи на Турција со Европската Унија на Универзитетот во Истанбул, вели дека ваквата победа на партијата на Ердоган била вистинско изненадување. I Едно од опциите беше дека владачката партија на претседателот Ердоган ќе победи, но никој не очекуваше со ваков резултат, вели тој. Во седиштето на партијата на правдата и развојот во Анкара, премиерот и лидерот на оваа партија Ахмед Давутоглу пред приврзаниците изјави дека ќе го исполни ветувањето за враќање на мирот и стабилноста во земјата, која е потресена од секташки и политички борби кои лабоко ја поделија. Ќе спасиме Турција од секакви видови судири и тензи. Турција ќе продолжи да се развива и да ја подобрува демократијата без омраза и насилство, рече да во Тоглу, повикувајќи ги политичките партии да работат заедно во изработка на новиот устав. Ердоган го посакува тоа бидејќи на таков начин ќе прошири неговата моќ, што за странските инвеститори и за западните сојузници претставува јасна намера дека тој прераснува во авторитарен лидер. Од предходните избори во јули годинава примирјето со курдските милитанти пропадна, а војната во соседна Сирија се влоши а Турција, која е членка на НАТО, беше потресена со два бомбашки напада во кои загина над 130 луѓе. Професор Актер смета дека владачката партија не ке може да се справи со овие проблеми и от изборната победа била пехар пол со отров. Мислам дека ова е некако вид на отровен подарок за владачката партија. Ке видиме во наредните денови каква ќе биде меѓународната реакција. Јас, освен бирократијата и курското прашење, не го спомнав новиот елемент во турската политика, така наречената исламска држава. Според разузнавачки податоци, трилјади турски граѓани работат и се борат за исламската држава. Затоа мислам дека партијата на Ердоган победи на изборите, но ќе се соочи со многу проблеми, вели професор Актар. Со исто мислење се и некои граѓани на Истанбул. Повторно ќе се најдеме во хаос и веќе ни е смачено. Смачено ни е да живееме во истите лоши настани повторно. Изморени сме, вели Бил джечевик. Изборниот резултат би можело да ги влоши длабоките поделби во Турција меѓу исламските конзервативци кои на Ердоган гледаат како на херој на работничката класа и прозападните секуларисти кои го винуваат за диктатура и за ширење на исламистички идеали.